судијата на Врховниот суд одлучија председателот на судот Јово Вангеловски да остане во кривичниот совет да одлучува за притворот на осомничениот бизнисмен Сеат Кочан во случајот на СЈ Труст. На 30 март специјалното јавно обвинителство побара изземање на Вангеловски затоа што и тој бил дел од прислушуваните материјали. Државата да ги скрати парите за инсулин, игли, ленти и мерачи за шекер за 1 милион евра. Крадењето на средствата за болните од диабетес е објавено во службен весник на 3 април годинава. Од Сојузот на Сдруженијата на диабетичари се шокирани од ваквата одлука, додека во Министерството за здравство велат дека ги следат работите и гарантираат дека ќе има доволно средства за да се покријат потребите за сите пациенти. Синдикатот на Македонската дипломатска служба побара од Европската унија и НАТО да го разгледаат статусот и легитимитетот на владата и со соодветен третман за придонесат за враќање на правниот поредок во земјата. Во отвореното обраќање тие велат дека премиерот Емил Димитриев е поставен за председател на владата за спроведување на изборите и по објавувањето на официјалните резултати од изборите тој веќе не е премиер.